Жените го наоѓаат своето место во литературата. Ваков е ставот на роднокрајните авторки од Струмица. Тие сметаат дека авторките не само што пишуваат и објавуваат, туку се случува и нивна доминација на книжевната сцена. Жените автори, моментално, во сега што е ситуацијата, мене ми се чини дека доста се пробија во тој круг на писатели. Меѓутоа, треба сѐ уште да бидат и наградувани и да бидат поактивни. Тоа е мое мислење. И да бидат упорни, мислам. Дали има разлика од тоа колку автори имаше порано до сега? Вие сепак сте долг период на книжевната сцена. О, тоа неспоредливо. Сега е повеќе. Сега повеќе, веќе застапени се доста жени. Ја мислам дека порано, кога почнав јас, кога веќе осознав за поезијата, кога сум одела и на читање, тоа беше исклучиво само повеќе машки беа застапени. А сега има, не доволно, меѓутоа има повеќе жени. Па, искрено, мислам дека не е тешко. Сѐ се постигнува со многу труд, со многу љубов и поттик. Нема проблем за да се објави делото, значи има доста конкурси, доста каде што можат, нели, писателите да творат, да пишуваат и да бидат објавувани нивните дела. И денес на овој празник, 8 март, сакам да посветам на сите жени една порака, дека не треба да се плашиме, затоа што сме сите со исто право, сите сме рамноправни и сметам дека секоја жена треба да каже својот збор. И бројките се на страна на ова тврдење. Барем што се однесува до статистиките на Струмичката библиотека, која се јавува како издавач на дела на локални автори. Значи, минатите години, кога покрај роднокрајното одделение го работев и издаваштвото во нашата библиотека, 85 пати се појавив како издавач на роднокрајни автори. И можам да кажам дека беше 70-30 за жените. Значи, секој пат жените со љубов, со восхит и со чувства ги пишуваат овие убави книги кои ние како библиотека ги почитуваме и ги понудуваме на нашите читатели. Треба сѐ повеќе и повеќе да се оди на тоа дека треба да се чита македонската поезија, да се читат македонските автори. Тоа е она кое јас лично од искуството го доживеав и тврдам, и затоа денеска на овој убав 8 март направив еден портрет на наши роднокрајни авторки. Авторките имаа литературно претставување и средба со читатели по повод Меѓународниот ден на жената во просториите на библиотеката Благо Јанков Мучето во Струмица.